Според продажбата на нови возила, ланската 2022 е најлоша од 1985-та. Некои ќе ја паметат минатата година подобро. Меѓу нив е Peugeot, чиј 208 успеа да го симне вечниот бестселер Golf од европскиот трон, кој падна дури на петата позиција. Второто место го зазеде Dacia Sandero, а боите на Volkswagen успешно ги одбрани T-Roc, кој годинава ја заврши како трет. Меѓу елитата најпродавани сѐ уште е и Fiat 500, Toyota Yaris, Opel Corsa, Hyundai Tucson, Dacia Duster и Renault Clio. Што се однесува до марките, на врвот е Volkswagen, следена е Toyota. Изненадувањето се германските премиум играчи Mercedes и BMW зад нив, додека петти е Peugeot. Овие податоци ги дистрибуираше JATO Dynamics и се однесува за 30 европски земји.